Какви се односите меѓу заедниците во општината во која што живееш? Самите односи помеѓу, нели, помеѓу маргинализираните заедници, односно помеѓу мнозинството и малцинството, моментално се просперитетни и мирни. Помеѓу младите постои еден вид на, ајде да кажам, соработка и пријателство. Пример, кога ќе се најдеме на излегување или, на пример, не знам, на обична кафе шема, не постои никакви конфликти, не постои никакви дискриминирања или навредливи содржини и така натаму. Па во нашата општина меѓуетничката состојба е одлична, во смисла на соживот, во смисла на соработка, да речеме, кај нас во делот на етникумите има Власи, Роми, Турци и најголем број се Македонци, така што мислам дека и во нашите училишта, јас работам во гимназија, даваме огромни напори и заложби за проектот во меѓуетничка интеграција или МИМО проектот, кој што го имплементираме со различни активности на часовите, во вонучилишните активности, и децата се во таа смисла соработуваат, се почитуваат без никакви предрасуди и слично. Добро е. Јас мислам дека е добро, немаме некои многу големи проблеми. Мислам дека и они се задоволни, полека, полека се работи и за другите малцинства што се у државата, да речеме, да се придобијат некои подобри услови за нив, едно друго. Така да, оценувам дека конкретно општина Штип е добро односот со малцинствата што ги имаме, на пример, како Ромите, исто како и Турците. За Штип има. Ама за нагоре у Западна Македонија не знам. Како е, шо е? Бога ми, ама важно, национализам има секаде. Национализам има секаде, значи, тоа не е убаво. И вака, ако се продолжи, не оде наарно. Работите се сѐ полоши и полоши. Тоа се умре ретко, не го пушчуваат. Ние постарите унадуваме, има. Али младите се одвојуваат. Зошто? Па не знам што. Сега е поинаку. Понапред беше посложно. Углавном живееме како браќа. Дали има соживот во вашата општина? Да, да, да. Да, јас имам пријатели Турци, Цигани, Роми и од сите врсти. Дали има соживот во вашата општина? Кое е тоа прашање? Соживот? Меѓуетничките заедници. Меѓуетничките заедници. Дали има соживот во вашата општина? Само има законски. Оти возат едни без коли регистрирани, прават глупости, другите ги казнуваат. Како мислите, кој го прави тоа? Па полицијата, кој го прави тоа? Сега не ве разбирам јас вас. Значи, за едни има закон, за други нема закон. За кого има, за кого нема? Значи, за другите нема закон, за криминалци. Сега сакаш и да се изјаснам од која се на народност? Па значи, од ромската националност возат, прават што сакат. А јас морам да правам сѐ по закон.